Го гласале на избори, но никогаш не го виделе во своето село. Жителите на Кумановско-Романовце за време на вчерашната посета на премиерот Груевски се пожалија дека локалната власт воопшто не е заинтересирана за нивните проблеми. Тие велат дека необходна изградба на водоводна мрежа и канализација, за што од премиерот и министерот за транспорт и врски Миселовски добија појаснување дека за вакви проекти за Куманово обезбедени се 1 милион евра, но за искористување на истите градоначалникот ќе треба да поднесе барање и соодветни проекти. Досега до оваа општина не било аплицирано за ниту еден ваков проект, а речи се сите останати општини веќе ги користат средствата. Ми одека не знаемо кој е градоначалник и што функцију врши. Тој човек ми изопште не га познаваме одека во село Романовце, како граѓани и мештани на село Романовце. Добили смо донацију воду. Еве га детско поза тебе и он ке каже 4 години 5 седи проект направен све, саком, паком, нема средства за село Романовец. Само тој ни га кажу и ништо друго. Не е дошле изопште да не посети како мештани на село Романовце, градоначалник на општину село Романовце и град, ми спадамо под Куманово, и тоа е тој. Дете убаво кажа, најголем проблем ни е канализација. И завршена работа, тоа е, а други проблеми постепено едно по едно се решава. А од тоа нашите градоначалника немамо никаква помош до сега. И тоа е. А дали кој има, еве га детско ќе ти каже по занега. Бето, кажи му за проект. Ние како влада даваме секоја година даваме одредени средства од програмата за рурален развој за сите општини кои што ќе аплицираат со проект. Да. За жал Куманово не аплицирал со ниту еден проект. Да земе пари од владата да направи нешто. Да направи канализација, да направи водовод, да направи некаде нешто, некој пат или нешто друго. Така што, да речеме, многу општини земаа по пола милион евра, по милион, некои повеќе од 1 милион евра. За жал Куманово не поднесе проект. Така што тоа по мене е грешка. Ако поднесеш, ќе добиеш. Еве да речеме, извинувам, да речеме Струмица, поднесе еден проект. Можеш и повеќе, но поднесе еден проект. И го доби тој проект. Ќе добие средства за тој проект. Други општини поднесува за 3, за 4, за 5 проекти добија. Куманово со ниту еден проект не излезе. Во населбата Гоце Делчев пак на граѓаните им била ветена градинка, но и овој проект никогаш не бил реализиран. Требаше градинката да се прошири, таа беше у програмата. Битна втора работа што треба да ја чујат, со почнување на новиот ургентен хирушки центар, се ослободува простор во болницата, каде што најгорливиот проблем што ова населба го има, а тоа е дислокација на Центарот за зависности, ќе се отвори простор каде да биде сместен во болницата. Бидејќи е Центарот сместен до училиштето и до градинката, а сега за сега во болницата реално нема простор каде да го сместат. Својот начин на работа локалната самоуправа го применила и во село Топчиња. Иако на жителите им било ветено изградба на водовод, тие со вода се уште се обезбедуваат од бунари. Ние имаме направено проекат, финансиран од местно население, доставен до Обштина Куманово, донесена е одлука на Совет на Обштина Куманово само за водовод. Да. Ние проекат имаме направено и за водовод, и за водовод и канализација. Така, колку чини проектот? Проектот, ние што го правите, кошташе околу 8000 евра. Не, колку чини изведбата? Изведбата, мислам, околу 700000 евра. За кое место? За Пчиња зборувам. За Пчиња, така. Значи, проектот застана кај градоначалникот. Значи, тој ви вети? Од страна на локалната власт, значи може да зборам јасно, никош Пчинскиот регион ништо не добило. Ние очекуваме само од централната власт, најискрено ви кажуваме. Зашто Пчинскиот регион секогаш е бил запоставен од страна на локалната власт. Постојано помора во Пчинскиот регион. Без разлика тоа што е, одека живеат луѓе такви и такви, не е битно тоа, али градоначалникот нема слуг за Пчиња. Дали е сегашниот Зоран Дамјановски, дали пред него кои се биле, никош не е имало слуг за Пчиња. Во основа, тие работи ги прави локалната самоуправа. Така. Но викате сега... дека не презема ништо. Така, ние имавме општината. А знае тој за овие резултатите за заградување? Да, знае. И значи... како ги коментира? Па не негира, не игнорира вас. Но иако друг го сработал, сепак градоначалникот сака да се пофали дека го реконструирал основното училиште Браќа Миладиновци. Голема благодарност од локалната самоуправа за напорите што ги дадовте низ летниот период, да ово е еден од значајните едукативни установи на старото училиште во Куманово, Браќа Миладиновци и Крстен Висенков, тука се одвиваат две училиште кои имаат најголема традиција.
школо негде старо 69-70 години го спеавме, да го реновиравме, да го реновираме и да добие ново руво. И нашите најмлади ученици, ова е прва генерација кои учи во ова реновирано училиште. Значи станува збор за една комплетно реновирање на термофасада, промена на прозорци, уштеда на енергија, енергетска ефикасност, промена на кровна конструкција. Локалната самоуправа донираше средства да се направи нова кровна конструкција. Министерството за образование за реконструкција на ова училиште издвои 12 милиони денари, при што беше направена нова фасада и кров, а комплетно се заменети и прозорците и вратите на училиштето, со што целиот објект стана и далеку поенергетски ефикасен.